Познати се судиите кои ќе ја делат правдата на натпреварите од 10-тото коло во Втората македонска фудбалска лига. Мечевите се играат утре со почеток од 13 часот и 30 минути, освен дербито во Штип кое ќе се игра од 17 часот, а кое ќе го следите на М-Нет телевизија. Брегалница на градскиот стадион во Штип ќе се соочи со Детон и Плочковица, а Игор Стоичевски ќе биде главен судија на овој натпревар. Негови помошници ќе бидат Дејан Димитриевиќ и Филип Николов, а пак Маријан Дејановски ќе биде четврт судија. Тетекс на домашен терен ќе игра со Осогово, а главен судија на овој меч ќе биде Дејан Младеновски. Сашко Ристов ќе им суди на Победа и Шкендија Рачиново, кој ќе се одигра на градскиот стадион во Прилеп. Кожух на домашен терен ќе се соочи со Беласица, а правда на овој натпревар ќе дели Братхил Ибраими, додека пак Борче Павлови ќе дели правда на натпреварот меѓу Вардар Неготино и Слога Виница. Никола Петковски ќе дели правда на натпреварот меѓу Новаци и Големо Коњери. Боби Величков ќе биде главен судија на натпреварот меѓу Каменица САС и Скопје, а пак Владимир Георгиевски го доби натпреварот меѓу Преспа и Охрид.